линијата, Најдовски спаси сигурен гол. Па и во третиот обид од истата акција, Ибраими уште еднаш биеше, Талевски со нова одбрана го спаси својот гол. До крајот на полувремето немаше позрели шанси на двете страни, а слично почна и второто полувреме, во кое што вардарци многу подобро се снајдоа. Од корнерот во 48-та минута центрираше Босанчич, а невнимателно со рака во својот 16-етник одигра нигеријецот Ал Хасан, пошто судијата досуди пенал за тимот на Вардар, каде што Давид Бабунски ладнокрвно успеа да го совлада Бабукар Гаје и да го доведе тимот на Вардар во водство. Во продолжение вардарци многу подобро ја контролираа играта, имаа неколку шанси во транзиција, меѓутоа нивните удари беа непрецизни. Големо возбудување во 87-та минута, кога по центаршутот на Крстевски топката дојде до Бесарт Ибраими, кој што успе да постигне гол. Беше тоа радост за домашната публика.